Остана за оваа точка на дневен ред само до една побуда, она што им го ветив на колегите советници на Комисијата за спорт и мое размислување. Да зборувам за двете точки, која што ќе упатам една благодарност и една порака до сите граѓани на општина Битола. Почитувани сограѓани, сакам да им дадам голема благодарност за реконструкцијата на спортската сала на помагателите, на иницијаторите, на судијата Димитар Митревски, Благој Чекинди и компанија, сите кои што даде иницијатива, но особено на помагателите. Значи, треба да им даде почит на оние што сега, како што се живи меѓу нас, им помагаат за нештата. Албен Исаи, наш сограѓанин спортски, кој што ја врши реконструкцијата, според мене треба јавно да им дадеме за благодарност. А во исто време да ги повикам и сите наши сограѓани кои што имаат било каква можност да помогнат во реконструкција и адаптација на спортски објекти, исто да го направат, како и овој наш сограѓанин и останатите. Наша должност е да создаваме нови објекти, меѓутоа истите кои што ни ги оставиле во наследност да ги одржаваме. Во однос на преименувањето на името на спортската сала Младост, почитувани сограѓани, можам да ви кажам одговорно дека поддршката, без оглед што иницијативата доаѓа од, значи, како советничка група, е максимална и од опозицијата. Значи, тоа го изнесија на Комисијата на спорт и истовремено, значи, и од власта и од опозицијата и овие кои што се независни ја поддржуваат. Тука сме заеднички во оваа работа, се она што е добро за градот Битола, потребно е да бидеме единствени, со една цел. Личност како Боро Џуглевски, еден култ на спортист кој што ќе остави белези и ќе многу наши сограѓани, млади дечки, да дават мотивација, не само почит кон личноста, туку и за нови спортски успеси и подвизи.